Имаме направено наши анализи врз основа на сознанијата кои што ги имаме во Министерството за внатрешни работи. Едната група беше на некаде 800 лица кои што нема никаков документ, а се наоѓаат на територијата на нашата држава, или така наречени фантоми кои што сите ги зборуваа во јавноста. За тоа веќе е надминат проблемот за упис во матичната книга на родените и за добивање на сите други права кои што произлегуваат, за да може да нели нормално ги остваруваат правата како државјани на, Република Северна Македонија. Додека пак имаме, реков, анализи и во другиот сегмент, тоа не мора да значи дека се некакви точни бројки до крај, би требало кој ќе се започне, значи, процесот на менување на законот, ако за тоа има потреба или изнаоѓање на одредени механизми, да навистина дојдеме до, точната бројка преку одредени пријавувања. Сепак сметам дека тоа не е преголема бројка.